Ракометното семејство Вардар викендов прилично ќе биде зафатено со натпревари, тоа многу значајни на европска сцена. Мажите во Лигата на шампионите му гостуваат на ПИК Сегедин, а жените патуваат во Шведска против Савехов. Втората екипа на Вардар во женска конкуренција оди во Украина на реванш. За овие три натпревари, за дуелите што ракометните екипи на Вардар ги играат викендов, со нас вече во вестите Владимир Глигоров, поранешниот селектор на женската ракометна репрезентација. Глигоров, добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Како што реков, прилично ќе бидат зафатени екипите на ракометното семејство Вардар во овој викенд. Многу значени натпревари за сите три. Па да, овој викенд ќе биде многу интересен и возбудлив за сите фанови на ракометниот клуб Вардар во женска или машка конкуренција и за сите љубители на ракометот во Македонија, затоа што до овие три надпревари можеме да извлечеме доста добра корис во однос на клубскиот ракомет, а и воопшто земено за македонскиот ракомет. Вардар, машката екипа, во последните два надпревари од лигашкиот дел во Лигата на шампиони, може во голема мера да влие на својот конечен пласман во на табелата, иако во минатиот надпревар на гости против Ренека Ловен пропушти голема шанса веќе да биде малку порелаксирана во овие два надпревари, но како да е, треба да го одигра до крај својот дел и да гледа да извлече две победи, па во однос на одигрувањето на надпреварите на противниците кои што се директно вмешани во таа борба за второ и трето место, да гледа некоја шанса за подобар пласман. Женската екипа на Вардар ќе игра надпревар чисто за престиж, да го продолжи ритмот на добри игри во последните надпревари, затоа што надпреварот помеѓу Букурешт и ГЕРБ може би нема да биде толку значителен за конечниот пласман на Вардар на табелата, бидејќи тој надпревар за Букурешт резултатски нема никакво значење, зацврстен е на четвртото место, освен доколку сака да додигра за некој свој мотивирачки аспект во престојните надпревари од четвртфиналето, кај што ќе се сретне со тежок противник Ростов Дон. А мислам дека екипата на Вардар веќе е решена дали ќе игра во тој четвртфинален надпревар со Ларвик или со ФТЦ од Будимпешта, така што мислам дека ќе го одигра овој последен надпревар крајно сериозно, да ја потврди својата надпреварачка форма која што иде во нагорна линија и која што е доста позитивно за оваа екипа. Третата екипа, значи најмладата екипа од овие три екипи, се среќава во челенџ купот со екипата на Карпати. Тоа е ремаш надпревар. Во првиот надпревар успеа да освари победа од 3 гола разлика. Јас го следев тој надпревар и сметам дека екипата на Вардар пропусти голема шанса за подобар резултат, затоа што очеков многу повеќе од екипата на Карпати, меѓутоа добив еден впечаток дека се работи, може би сум престрог во оценката, меѓутоа се работи за една просечна екипа со која што нашата екипа може успешно да се носи, па дури има шанси на гостински терен да остори добар резултат доколку одигра сконцентрирано и со една добра тактичка подготвеност. Благодарам уште еднаш. Ето тоа беше Владимир Глигоров, кој се обиде да ни ги каже своите размислувања околу настапот на трите екипи на Вардар. Само ќе подсетам, женската екипа во Лигата на шампионите на Вардар вечерва против Савехов во Гетеборг. Викендот, младата екипа на Вардар во Украина, а мажите на тешко гостување во Унгарија против ПИК Сегед.